застана автобусот дека имаше некој чад горе. Патниците излегоа безбедно, немаше ништо посебно. И тие си заминаа патниците, после тоа почна автобусот повеќе и повеќе да чади, возачот се качи, проба да го гаси. Со тој апарат и не може многу да се стори, пошто беше во горниот спрат. И после тоа бувна, почна да гори цел, дојде пожарна и тоа беше се. На горниот спрат има отровни гасови, тоа гори, кабли, мириса и... Одмали се распространени пожарови? Не, не, многу покасно. Покасно, сега 10 минути може би траеше додека почна да... Али кога почна да гори, веќе немаше застој. Тука... А предходно имаше само чад? Не беше чад. Така, не беше црн чад, него бел. Додека да почне да... Веројатно каблите почне да горат и тоа е се. На време, значи, беа евакуирани патници? Не, патниците беа отидени, кога почне тој да гори. Немаше врска со патниците, ништо. Пожарната дојде ли на време? Па дојде, 10 минути, од прилика беше, али така, дојдова.